Секое трето дете е исмевано, малтретирано, тепано, понижувано, навредувано. Започнува како шега, која едно дете ќе ја направи врз друго, а потоа другите деца ја прифаќаат. И сите стануваат дел од нешто што е забавно и заедничко. А тоа е несреќата на некое дете. Да, да, да. Да, затоа што е поинакво, или посиромашно, или затоа што нема нови патики, или затоа што има портокалова коса, или затоа што се доселило од друг град. Насилството не е нормален дел од детството и затоа не смее да се игнорира и да се премолчува. Немој да молчиш, немој да стоиш настрана, другарче. Ако молчиш, и ти учествуваш. Да, да. Помогни, побарај помош и пријави. Крени глас против врсничкото насилство.